Да се чуваме од непотребно зборување. Чувај се од човечкото друштво колку што можеш, зашто многу е опасно да се разговара за световните работи, дури и ако тоа се прави со добра намера. Зашто суетата брзо не валка и не заробува. Многу пати сум посакал да молчев и да не бев меѓу луѓето. Но зошто толку често разговараме и говориме, иако гледаме дека ретко се враќаме на молчењето без некоја повреда на нашата совест? Толку често разговараме затоа што со разговорите настојуваме меѓусебно да се утешиме и сакаме да го олесниме срцето кое е измачено со разни мисли. И многу често сакаме да разговараме и да мислиме за она што многу го сакаме или за што копнееме, или за она за кое чувствуваме дека ни е спротивно. Но за жал, често празнословуваме, суетно, без цел, зашто таа надворешна утеха и нанесува голема штета на внатрешната, божествената утеха. Затоа мораме да бдееме и да се молиме, за да не го потрошиме залудно времето. Ако е од корист и ако може да се зборува, тогаш зборувај го она што може да служи за духовното издигнување. Лошата навика и немарноста за нашето напредување многу придонесуваат за невнимателноста на нашата уста. Но побожниот разговор за духовните работи е од голема корист за духовниот напредок, особено таму кај што се здружени во Бога оние што се со едно срце и со една душа.